Свети Агатон. Смирение пред луѓето, непоколебливост за вистината Божја. Свети Агатон, големиот подвижник и пустиножител, е познат по својот живот исполнет со молитва, пост и смирение. Една случка од неговиот живот го открива неговиот уникатен однос кон смирението и вистината и ни дава вредна лекција за нашиот духовен пат. Еднаш група луѓе дошле кај него со намера да го искушаат и да го понижат. Тие почнале да го нарекуваат блудник, горделивец, лажливец и многу други навреди. Свети Агатон ги слушал внимателно нивните зборови и на крајот со длабоко смирение им одговорил: „Да, сето тоа што го велите за мене е точно. Јас сум грешник.“ Неговите зборови ги оставиле сите зачудени. Наместо да се брани или да се расправа, тој покажал целосно смирение, признавајќи ја својата човечка слабост. Но тогаш тие му рекле: „Агатоне, ти си еретик.“ На ова обвинување тој веднаш се исправил и со голема решителност одговорил: „Ерес е одделување од Бога. Еретиците немаат ништо заедничко со Бога, а еретичкото учење нема ништо заедничко со Божјата наука.“ Свети Агатон со ова ја покажал разликата меѓу личните слабости кои секој човек ги носи и за кои треба да се смири, и вистината на верата, која е света и недопирлива. Оваа приказна ни покажува две длабоки поуки. Прво, да прифатиме со смирение кога некој ќе не осуди за личните слабости. Ова ни помага да се отвориме кон покаяние и духовен раст. И второ, да бидеме непоколебливи во одбраната на вистината Божја. Верата не е предмет на компромис или попуштање. Таа е суштина на нашиот живот. Свети Агатон е вечен пример за тоа како да живееме со смирение пред луѓето, но со цврстина и решителност за вистината Божја.